Во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани со пригодна свеченост беше одбележана годишнината од раѓањето на истакнатиот македонски поет Коста Солев Рацин. Ученици од кочанските основни и средни училишта, под менторство на професорите Љупка Стоименова и Доне Донев, рецитираа стихови од Рацин на македонски, англиски, германски, француски, шпански јазик. Во изложбениот салон на библиотеката беа изложени книги од Рацин и за Рацин од фондот на Кочанската библиотека. Денес е роденденот на Кочо Рацин, пред 106 години на денешен ден се родил. А исто така, во декември, еве, оваа година се навршуваат и 75 години од издавањето на стихозбирката Бели мугри за прв пат на македонски јазик, што за нас е доста значаен повод да, еве, сето ова чествување кон животот и делото на Кочо Рацин го представиме токму денес во три варијации. Изложбата од Велес го збогати ова чествување, така што, ете, преку паноата и пополнетите витрини од книгите на Кочо Рацин, преведени на странски јазици, и има книги исто така во сопственост на библиотеката со преводи на сите словенски јазици. По повод чествувањето на годишнината од раѓањето на Коста Солев Рацин, беше отворена изложба на документи и фотографии, посветена на одбележувањето на 50 годишнината од Рациновите средби во Велес. Оваа изложба е изработена во чест на основоположникот на современата македонска поезија и литература Коста Солев Рацин. Во негова чест секоја година во Велес се одржуваат Рацинови средби и од 1964 година па се до минатата година, значи околу лани славевме 50 години и по тој повод е и направена оваа изложба од Рацинови средби. Значи, изложбата има 23 панои, преку која е представена целокупната активност на Рацинови средби. Значи, од 64-та година па се до 2013, 2012 година, бидејќи 2013 беа 50 години славевме. До 1970 година се добиваше признание Рациново, издавачките куќи добиваа за најдобра книга во изминатата година, нели? А од 70-та година некаде понатаму добиваа автори како Рациново признание и исто се доделува и почесно Рациново признание. Тука на оваа изложба се прикажани и добитниците на Рациновото признание, нивните дела кои се, нели, со кои го добиле Рациновото признание и почесното Рациново признание кои се добитниците. Чествувањето за Коста Солев Рацин во Кочани е дел од програмата на јавната општинска установа Библиотека Искра за 2014.